Од страна на јавниот обвинител на 25.2.2019 година беше формиран истражен тим со истражители од Царинската управа и од Управата за финансиска полиција, кои направија проверка на сомнежите пласирани за незаконит увоз и согорување на медицински отпад во депонијата Дрисла. Анализата на прибраните извештаи покажа дека при воореден инспекциски надзор од Државниот инспекторат за животна средина на 1.12.2017 година било констатирано дека просечните концентрации на емитуваните гасови и прашина од работењето на инсинераторот на печката за спалување медицински отпад ги надминува граничните вредности. По ова инспекторатот донел решение со кое го ограничил работењето на најмногу 8 часа во текот на еден работен ден и целосно го забранил работењето во деновите кога се надминати праговите за алармирање на загадувачки субстанции во амбиенталниот воздух. По овој настан во текот на 2018 година, депонијата извршила набавка и инсталација на нови филтри и направила измени на инсинераторот на медицински отпад, а при извршените контроли од инспекторатот било констатирано дека емисијата на загадувачки субстанции во воздухот не ги надминува граничните вредности. Во периодот од ноември 2018 до март 2019 година бил поставен мерен инструмент во кругот на депонијата кој покажал дека најголем дел резултатите од мерењето се во дозволените граници, а во периодите кога има надминување, тоа е со краток максимум од 70 до 80 микрограми на метар кубен, што е во рамките на европскиот просек за урбани средини.